Врие во третата лига Исток, правенството кое требаше да стартува во недела и дефинитивно беше одложено од страна на раководството на лигата со образложение кое беше иницијална каписла за незадоволството. Поради непочитување на одлуката на управниот одбор на третата фудбалска лига Исток и неисполнување на условите за учество во надпреварувачката 2018-2019 од некои фудбалски клубови кои се надпреваруваат во лигата, ве известуваме дека почетокот на правенството закажено за недела се одложува. Стои во сообщението од Лигата. Веднаш состанок свика сите третолигаши со исклучок на Осогово, кој излегоа со неколку барања. Намалување на котизацијата за надпреварување, смена на раководството на третата Лига Исток, Смена на председателот на судискиот одбор при третата лига Исток и клубовите да имаат свои представници во Третата Лига Исток, бидејќи во последните години немале доверба во водењето на Лигата од страна на председателот на Лигата Владо Андов и секретарот на Третата Лига Иван Захариев. Клубовите велат дека ги имаат спремени средствата за котизација, но нема да ги уплатат, се додека не се превземат соодветни мерки и не се исполнат нивните барања. Инаку во меѓувреме за ситуацијата со осогово со реакција до раководството на Третата Лига, излезе и Обштина Кочани. Во врска со сообщението упатено до јавноста од председателот на третата фудбалска лига Исток Вабандо во кое се тврди дека без финансиски средства кои претежно се обезбедуваат од единиците на локалната самоуправа од источниот дел на Македонија не може да се организираат фудбалските надпревари во источниот дел. Општина Кочани информира дека уредно ги има исплатено парите на третолигашот ГФК Осогово. Средствата за првото три месеци од годинава наменети за Осогово одобрени од Советот на Општина Кочени уредно се исплатени. Општина Кочани нема никаква вина што Согово нема уплатено котизација затоа што од предвидените 950.000 денари на Согово му се исплатени 230.000 согласно правилото за исплата на една четвртина во секое три месечие. И додека трае хаосот во третата лига се прави се, освен што се игра футбол. Несогласувањата секоја сезона го зема данокот, а и годинава во прашање се доведува пласманот на најдобрите во втората лига. Нешто што Лани го доживуваше Китго Пехчево, екипа која сега котира во горната половина од второлигашката табела. Ке има ли и каков ке биде распретот на оваа ситуација, ке покаже времето. Но и решителноста на сите страни, конечно третата Лига Исток да стане првенство, какво што заслужува футболот од источниот регион.